Ниво текот на нашата работа на долгорочното набљудување на референдумскиот процес, забележуваме дека изборниот законник се уште страда од сериозни недостатоци кои може да резултираат во повреда на гласачкото право. Една од нашите сериозни забелешки е тоа дека, и тоа на вистина голем број забелешки имаме, меѓутоа една важна забелешка е и тоа дека оние луѓе кои ќе се најдат во ситуација да патуваат во странство во последните денови пред денот на референдумот, немаат можност да се пријават како гласачи во дипломатско-конзуларните представништва на Македонија, бидејќи тоа едноставно не е предвидено со законите и процедурите. Тоа сметам дека може сепак да се коригира во наредните денови со еден дополнителен акт кој нема зошто да го загрозува законот, бидејќи тој е доволно широк и прилично несовршен, така што еден акт кој ќе им помогне на овие граѓанки и граѓани да го направат, да го исполнат своето право на глас во ДКП-ата низ светот, мислам дека треба да се обезбеди, овозможи. Во овој момент ние имаме 4 случаи на граѓанки и граѓани кои ќе се наоѓаат во 2 града, кои не знаеле дека ќе патуваат во странство во моментот кога можеле да се пријават како гласачи во странство, но на крајот на криштата дури и тоа да сакале да го направат, законот не им дозволува, колку што сум информиран, да го направат тоа, бидејќи не се пријавени најмалку 6 месеци за престој во странство. Така што вие имате една сериозна бројка од луѓе кои ќе бидат мобилни во тој период, на тој ден, кои едноставно ќе бидат лишени од правото да гласат, што е повреда, што не е коректно од страна државата да не мисли на овие луѓе кои сакаат да гласаат, а се оневозможени. Знаете, тоа е како да ги затварате луѓето во кафес, кога е референдумскиот ден или изборниот ден, не е битно, и не им дозволувате ништо друго да прават, освен да се фокусираат на гласање, како да немаат друг живот.